Од денес започнаа реконструктивните зафати во клонот Сончогледи, во рамки на детската градинка Астибо. Ке се бојадисуваат просториите во јаслениот дел. Во текот на летниот период, кога е намален бројот на деца, предвидени се неколку реконструкции во речиси сите клонови кои се под оваа градинка. Летниот период, затоа што е намален бројот на дечињата, градинката се обновува со тоа што планирано е белење на просториите во градинката, токму затоа имаме добиено и донација. Исто така планирано е и обнова на јаслениот дел во објектот Астибо. Планирано е и замена на дел од столаријата во објектот Астибо, како и набавка на нови шкафчиња со креветчиња во објектот во населбата Сењак. Од градинката Астибо упати апел до бизнис секторот, но и до родителите, да донираат, се со цел да се подобри престојот на децата во оваа воспитно-образовна институција. Објектите со кои што располага нашата градинка се градени во периодот од 80-та до 85-та година, што значи дека веќе забот на времето си го прави своето. Исто така, столаријата е за обнова. Тоа е нешто што се користи секој ден, така да од наши средства ќе направиме обнова на дел колку што ни овозможуваат средствата. Меѓутоа, секоја донација е добре дојдена. Веќе направивме контакти со дел од фирмите, бизнисмените од градот, посебно со родители чии што дечиња згрижуваме, а може да помогнат, и веќе можеме да се пофалиме дека имаме резултати од таа работа. На 20 јуни, како што информираат од градинката, ќе биде објавена и ранг листата на деца, кои од септември ќе тргнат во градинка. Најголема гужва е за воклоновите во населбите Баби и Сењак.